Заврши и второто пријавување од првиот уписен рок во средните училишта. Во Кочани годинава има за 30 помалку завршени деветооделенци од ланската година, или вкупно 320. Во средното училиште Гошовик Антиев во второто пријавување се пријавиле 4 нови ученици. Во нашето училиште уписите започнаа во 7 часот и сега до пладне има пријавено вкупно 4 ученици, еден во машинската струка, во профилот автомеханичар и тројца ученици во електротехничката струка, двајца со во тригодишно профил со тригодишно траење, односно електромеханичари, и еден има пријавено ученик во електротехничар енергетичар, тоа е профил со 4-годишно траење. Нема заинтересирани ученици до сега пријавени во новиот профил кој што е со 2-годишно траење. Во ова училиште од првото пријавување се пријавени 164 ученици во трите струки, примени се 61 во електроструката, 35 во машинската и 16 во сообраќајната струка. Во гимназијата Љупчо Сантов ново пријавени ученици во второто пријавување има 3 и секако оние одбиените по првото пријавување. Во гимназиско образование имавме пријавени 92 ученици, од кои што запишани во првиот уписен рок беа 79. Односно 79 ученици го исполнија критериумот од минимум 60 поени. Во стручното образование од пријавени 87 беа примени 45 ученици. Во второто пријавување во првиот уписен рок, кој што е во тек денеска, во гимназиско образование имавме вкупно поднесени 14 пријави за ученици, а во стручното образование имавме вкупно поднесени 43 пријави. По намалување на бодовите за прием од страна на Министерството за образование, средните училишта се надеваат на зголемување на бројката на примени ученици. Во Гошовик Антиев најголема заинтересираност годинава деветооделенците покажале за електроструката за профилот техничар за компјутерска техника и автоматика. Во гимназијата Љупчо Сантов пак, за разлика од ланската година, годинава поголема заинтересираност има за обшта гимназија. Во гимназијата има годинава место за 272 ученици распоредени во 8 паралелки, а во Гошовик Антиев со новите профили воведени од оваа година 442 ученици распоредени во 13 паралелки. Вториот уписен рок е на 24 август.